8 од парцелите се со намена за изградба на колективни стамбени згради, 2 за изградба на деловни објекти, 1 за бензинска пумпа и 2 за лесна и незагадувачка индустрија. Парцелите за изградба на колективни стамбени згради се 7 со локација во населба Сењак 4, 1 е во населба Пребек, со деловна намена се со локација во место викано Стари Бунари, локацијата за изградба на бензинска пумпа се наоѓа на магистралниот пат М6 близу селото Драгоево, а додека парцелите пак за изградба на лесна и незагадувачка индустрија се со локација во населба Пребек и во селото Суво Грло. Почетната цена за надавањето ќе се движи различно во зависност од намената и почнува од 61 денар па се до 2300 денари. Ги подсетуваме заинтересираните лица дека пријавите за учество на јавното надавање може да се достават најдосна до 8 август 2017 година на интернет адресата www.gradežno-zemljište.mk, а надавањето ќе се одржи на 10.8.2017 година со почеток од 8 часот па се до 11 часот.